Ова е руралниот регион Долни Дримкол. Дојдовме и во овој крај, да го видиме што се вели, да се видиме со мештаните и заедно со нив да прошетаме низ долнодримколските непрегледни патишта, пасишта, планински и долински предели. Да се ја разврземе муабе што се вели на долго и на широко со мештаните за животот некогашен и за живејачката сегашна. Кога стаснавме во овој прекрасен крај, пријатно бевме изненадени од гостопримливоста на луѓето со кои се сретнавме и за кратко време се спријателивме. Си разврзавме муабе што се вели со мештаните за домаќилакот во село Безово, за мајстролакот во Пискупштина, за животните печалбарски патешествија на печалбарите од село Луково, за некогашните полни со народ сред села во селата Модрич, Јабланица, Дренак, Нерези и за се она што е знаено и незнаено за Долни Дримкол. Луѓето си отворија душата и приказните си доаѓаа една по една. Прв, ако може така да се рече, кој почна да ни ја раскажува печалбарската сторија на овој крај, беше луковчанецот Стрезо Муџовски, кој воедно ни беше и водич во овој негов роден долнодримколски крај, а пред се за неговото родно село Луково. Јас сум Стрезо Муџовски, од село Луково, роден 1936 година, на 70 години возраст, моментално сум и председател на местна заедница Луково. Ако седниме да зборуваме за Луково, треба да останеме барем некој 3-4 дена. Сега овде традицијата кај нас е печалбарска. Од памти век. Од памти век овие ридови овде печалбари. Од Влашко, од Београд, од Софија, поготово нашиве села, Долниот Дримкол, сите се каменорезци, врвни, оние зданија што ги има по Софија, по Београд, све луковчани, нережани, безевчани, пискупштани, јабланчани ги имаат клесани. Оние врвни зданија по Софија, сите се од луковчани. За Влашко не знаеме многу, ама првите пешалбари биле во Влашко. Во Њу Џерси има 700 фамилии од Македонија. Само во Њу Џерси. А старата емиграција во Охајо, во Индијана, бројни. Носталгијата наша е многу тешка. Син ми е во Америка и еднош ми се испушти летово, рече татко, може ти ја пензијата ќе ја доживеам во Луково. Од 70 години, 50 години имам работен стаж. Од 50 години, само 20 години су на просторија на Македонија. Од градбава на Централа, од електромонтажа Охрид и некои посетни фирми, целиот век сум го поминал по екс-Југославија, Америка, дури некои 3 месеци бев на специализација и во Русија. Меѓутоа ќе ви кажам порано, печалбарите за времето на социјализмот и комуњари, што ги викаат некој, за времето на комуњарите, за сите државни празници, за сите верски празници, ова село беше полно. Сите иде 3 дена побргу, се со неделја или со денови, како кому му беше работата. Денеска никој поче не иде. Никој за празниците не иде. Нити имаме, нити кафана постои, нити ништо. Овде кафаните беа полни со луѓе. Овдека немаше да се навечер кај да се паркираат коли. Денеска нема со кого да седнеш, со кого муабе да направиш. Зарем ова држава нема еден човек со 8 оделение да речи овие пари што се фрлаат по социјала, по бироот, по незапослените, по овие технолошки виша, да ги фрлит во инвестиции. Овде луѓето да се запослат, овде да фрлаат во фондот за социјално, во фондот за пензионо, во социјалата сите тој круг ќе врти и пензиите ќе бидат поголеми. Тие пари да ги насочат во инвестиции, не да не прават инвалиди. Инвалиди младите ги направат. Одит под биро да зема зелен картон или одит под биро за 100 марки. Никој под живот под биро не сум бил. 50 години имам работен стаж. 10 во Америка и 40 овде.
Откако се разврзавме со муабетот со нашиот домаќин за животот на 600 селани на ова село, за маалата кои повеќе од половина се празни, за пасиштата по кои одамна ги нема болуците овци, кози, за непрегледните шумски пространства по кои речиси човек не прошетал, за неизораните ниви, бавчи, градини. Во разговорот ни се придружија многумина дојдени селани во Луково од другите соседни села на ова некогашна истоимена општина со приказни за нивните села, за животот и живеачката. Тие се разбира не замолија да дојдеме и во нивните села, да се видиме со мештаните, да ја видиме како што тие ни велеа сета Долнодримковска долина. Речено сторено, од Луково дојдовме во првото село што се гледаше пред нас во јужните падини на Јабланица, селото Бежово, од каде што на вистина се гледа речиси сета Долнодримковска долина. Тамо не пречека со вообичаеното да дојде безовчанецот Стојко Битовски, човек во години, и заедно со него прошетавме ни село. Го видовме се целото, поминавме по сокаците, потоците, чешмите, ги видовме старите и новите куќи, повеќето празни. И се разбира, така вод, додека го разгледувавме селото, нашиот домаќин си ја отвори душата и се разврза надолго и на широко за живеачката на неговото родно село Бежово. Ова село има негде што живеат стално околу 18 куќи, постојано што живеат. А има други кои идат за викендот и се враќаат. Ние имаме голем проблем тука, прво со водата, со патот. Патот ни е катастрофа. А ние како село тука сме многу мало и останете сме старите луѓе, не можеме да дотираме толку пари да го направиме сам. Па, во ова село порано луѓето живееа само од, да речем така, од земјоделие. Ретко многу мало одеа на печалба, ја одеа на печалба одеа по 2-3 месеца еден од куќата, другите сите тука, овие таму, овие што гледате, тако све тука се сееше. Све имаше, немаше педал земја непосадено. Луѓето заминаа во тоа време, овде немаше пат никаков. Ние сме одени од тука пешки до главниот пат таму до кај браната, да поидиме до Струга. Плюс немаше никаква екзистенција за живот, не се знаеше тука. Пат немаше, фабрика немаше ниедна. Незапослени луѓето. И мора некако да бараат средство за живот. Секое село овде имаше, па да ви речем по 300-400 овци. Сега нема ни по 3-4 овци. Па тоа е најмногу овај крај овде, за овци и за кози сам. Ние имаме овде ја по моје сматрам еден голем проблем, што ние имавме тука во овај Долни Дримкол општината. Општината многу ни значеше за нас. Од кога ја укинаа таа општина, начисто почна овај Долни Дримкол да изумира. Сакам да кажам, ова го велам затоа, почна овдека школите да ни затвораат, од ко се мена општината. Во Луково не може, па слушнам до година децата да ги носеле од Луково во Јабланица. Тие негде околу 5-6 километра. Тоа добро. Почна што е најголемо катастрофално овдека за амбулантите. Почна и амбулантите да ги затвораат. Ние порано овдека во овој Долни Дримкол имавме Луково, Нерези, Пискушкина, забни амбуланти. Не ги укина. Па дури сега почне да ни ги укинуват и овие, и другите. Некој пат дојди пред, некој пат не дојди. Веле зошто? Па вели сега е прифатно, нема рачун да иде ваму во селата. И овој цел Долни Дримкол да остане без здравство, да оди во Струга, тоа ќе биде најголема катастрофа за, мислам за. Значи никој неќе да ни помогне.
Со едно идење се не може да се види, се не може да се прераскаже. Заминуваме од селото Безово, моравме да ги посетиме и другите села во овој крај, а заедно со нашиот домаќи Срезо Мурџовски и Стојко Битовски се упативме во село Модрич. Тамо не чекаше Данило Добрески, еден од 20-тината жители во ова село. Иначе има 4 мала, Горно мала, Ѓуро мала, Долно мала и Кочева мала. Сега може да има нешто повише, али зимно време нема ни 20 жители. Овие децембар и овие до март месец утре април нема 20 жители најмногу. Може и нема, зависи до зимата. Овде највише се живеело, било печалбари. Одели на печалба, а иначе земјоделие било само ченка и рж. Се сади. Модрич броеше 120 куќи, 120 домаќинства. 59-60 година. Во 60-та година веќе се намали и дојде на 20 на куќи, тие кај еден, кај двојца. Речете дека има околу 20 на жители. Имате ли продавничка, доаѓа ли лекар? Продавничка имаме, а лекар не доаѓа, има 2-3 години. Ами ќе одите во овој за лекар кој човек ќе настани? Не идех настани, ќе води, има Луково има лекар 2 пати неделно, 2 дена во неделјата и јак не Струга. Обичаено како за да дојде, така со благослов на заминување не испрати 80-годишниот чичко Данило со еден аманет пак да дојдеме во селото Модрич. А нашиот пат по долината на Долни Дримкол не доведе и во селото Пискупштина, но не по асфалтираниот пат, туку по остатоците од некогашната Вија Игнација, за да ја запознаеме Пискупштина од памтивека па се до денеска. Така ни велеа Санде Цветковски, Ранко Цацановски, Илија Цацановски, соселани од ова село. Овдека моментално се наоѓаме во селото викано Бигор, кое не постои. Постои само црквата, која е ново изградена на старите темели. Овдека од стари во преданијата се зборува дека имало село викано Бигор. Ова поранешно село Бигор од моето родно село Пискупштина е околу 4-5 километри. Патот се уште постои, по истиот пат се движат, идатме навака Вија Игнација. Постои делови од старата калдарма. Турците, пошто селово било покрај патот Вија Игнација, го запалиле селото и селаните се одселиле по селата. Има фамилии во Боровец, во Јабланица, во Модрич, некои има во Стеблево, Албанија таму. И овдека во ова село постои само црквава, манастиров и чешмите се моментално. Овој манастир го направивме со сопствени средства од населението, со само придонес, сопствена работна рака, нешто помош од фирми, предпријатија, нешто ни помогна со некој денак и така до сега сме се уште во изградба. По краткиот престој во местото Бигор, каде што некогаш се наоѓало селото Пискупштина, се упативме в село. И навистина има што да се види. Село со сите салтанати, со убави нови куќи, со западноевропска архитектура, асфалтирани селски патчиња и сокаци, широк така наречен селски плоштад, изградена инфраструктура, прекрасна колоритна убавина и добрина која на ова село му ја подарила природата. И многовековната печалбарска традиција која не ги одминува и сегашните млади луѓе од ова село. Јас сум Цацановски Илија, роден сум во ова село, претседател сум на местна заедница Пискупштина и живеам во ова село. Па село има околу 60 на куќи. Допред, мислам, тука ги бројуваме и тие што се иселени до ова село, зашто поголемиот дел од нив се во Италија, печалбари се. Во последните 2-3 години многу куќи ни се преселија во Италија, кај што
бараат парче леп, пошто овде вака нормално нема екзистенција. Останатиот дел живеат тука, егзистираат претежно од рудникот кој што работи во ова село. Тука се вработени 20 на наши луѓе. Со околните населени места е добра, имаме добар превоз, кој што кружи во 3-4 села и ние слободно можеме да на таа релација да одиме. И со струга имаме добар превоз, 5-6 линии во денот во секое време ги имаме. Додека престојувавме во Пискупштина, во селото беше познатиот писател Јован Стрезовски, кој за себе вели дека во овој крај престојува со години, по многу поводи, а со долно Дримковската долина го врзувале повеќе спомени. Меѓу најголемите, како што ни велеше, е долгогодишниот престој во селата Пискупштина, Модрич и Луково. Овие села се едни од најдобро сочуваните во овој крај, иако низ него поминале многу војни од Балканските, Првата светска војна, Втората светска војна. Многу се иселувале на печалба поради своите занаети, каменорезци, угостители, но сепак домовите ги сочувале, се враќале и ги обновувале. Така што се надеваме, а и самите овде жители се надеваат дека овие села немат да се иселат, како што тоа се случи преку планинава со планината со Малесија, 10 таму села исто се одселени, не постои никој. Па ме радува што има млади, иако не се вработени, иако тешко живеат, но ме радува што обстојуваат, што не се селат и се надеваат на подобар живот. Ме радува што наоѓаат тука нивните фамилии преку земјоделие, преку бавчите, преку рибниците, наоѓаат екзистенција и тоа е гаранција да обстојат овие села кои од разни премрежиња не се иселиле, а сега кога се имаат, е жалосно да ги напуштат, особено кога крајов е убав. Со радост и во Подгорци мои во овие села идам и со едно чувство на возбуда, бидејќи тука сум се родил, во овие краишта сум одраснал, а и се вратив во 60-тите години назад од Скопје. Тука ги напишав првите книги, тука продолжив да ги пишувам. Во овие краишта се моите теми, и во расказите, и во романите, и во песните, и во филмот Време води, што го сними Бранко Гапо. Така што ово е едно извориште творечко за мене, еден рудник на инспирација, каде што секое доаѓање, доаѓам и се враќам со возбуда и со нова тема. Сигурно грудката кај што се родил човек, коренот, го влечи и тука е несигурен. Во цел свет може да оди, но никаде не е како во своето родно место. Нажалост, многу се враќаат да го затворат својот круг пред умирање, каде што се родиле. И тоа е случај не само со овие краишта, но и други во Струшко со Малесија, па да не зборуваме нели за пошироко во Македонија. А екзистенцијата, младите се повеќе наоѓаат во странство и најтешко е што одат школувани, кадрови наши кои се потребни за развојот на овие краишта и на целата република ја напушта, се селат за подобар живот, но со една голема тага и болка и со едно секогаш верување дека ќе се вратат.
го напуштаме Долни Дримкол. Ја напуштаме колоритната убавина која му ја подарила природата на овој крај. Се поздравуваме со нашите домајкини од селата од овој крај, со едно заедничко ветување дека пак ќе дојдеме, пак да се видиме и да се помоабетиме за животот во Долнодримколската долина.